Благо Милевски во пресрет на дербито со Работнички по репрезентативната пауза се враќаме на домашниот шампионат и веднаш соседско дерби со Романтичарите. Какви се вашите очекувања? Што се однесе до моите очекувања се знаат, моите очекувања за тековната сезона. Секој натпрва одиме да дадеме максимум како и до сега. Одиме да го да пробаме и да направиме се за да го добиеме тој надпрва и да останеме на првото место. Кажам на првото место поради тоа што јас сметам табелата остварена на зелениот терен, а според таа сме ние на прво место и се надам и после утрешен надпрва ќе останеме на тоа место. Што се однесува до екипата на Работнички, покажа во изминатиот тек од првенство дека се работи за квалитетен тим, компактен, состоен од квалитетни поединци, добри фудбалери, кои дел од нив до скоро беа и наши членови, актуелни шампиони на нашата република, што значи дека се квалитетни, дека имаат квалитет и ќе треба да дадеме повеќе од максимум за да ги освоиме трите боди утре. Соседското дерби наместо во градски парк на Железарница. За жал така е и тоа беше во неизвестност до пред два дена, не знаевме каде ќе го играме над преварот. Значи и со тие проблеми се соочуваме ова првенство, поради работите што се изведуваат на арената Филип II. И за жал ова скопско дерби ќе се игра на стадионот на Железарница. Има ли проблеми со состав? Нема да можам да сметам на нашиот капитен Бојович поради повреда. Останатите мислам дека ќе бидат спремни за утрешниот надпрвар.